Bruce Lee. Poleka. Ovdje sme da zememe intervju od gospodina, pa ne da ga ubije, ne? Ne li znaješ ti li kaj imam ja refleks žuva mačka? Mačka, mečka, poka, tuka nekada si. Ko ste brvi išto barate tuka? Ha? Gospodine, izvinete, ne se predstavite. Nije smo od regionalna televizija rariteti. A... Legofno, vratata? Не беше заклучено? Не бе, шефе, отклучено беше. Ама ти беше много зафанат со ноа. Тоа не требаше вие да го видите. Тоа беше for my eyes only. Како не ви е срам така да влегувате от туч стан ненајавен, а? Слушай, како не ви е срам? Слушай, брат, шо се тиче мене, ич не ми е срам. За него не знам. Стете му, господине, на мојот камерман. Тако времено е на работа, не нати ти избори на вам. А вие знаете кај нас колку се чисти и стрисни изборите, особено за човек кој што дошел од Југот на Франција овде во големиот Париз да си ја најде својата среќа. Инаку не сме не најави. Само до 30 минути ако сте подготвени да започнем. Се секавате минатата недела да се јавим нашиот главен и одговорен уредник Женарова Библек и ви рече дека ќе ја говорите неколку прашања за LGBT правата во Париз и Франција генералот. Знаете, господине, тоа е секогаш интересна тема, но пресрет на парадата на гордоста која ќе организира гей заедница. Гей! Гей! Да, гей су гей! Ничишто не го разбрав. Само тоа гей го разбрав, ако може, транслейшн. Дема. Добро бе да е. Цел живот за тебе снимам, преведувам, наопаку микрофонот се пристава. Не знам шо обичи фото. Што е работа? Ништо не те разбрал, бе! Джо, шави те луда мана си на лук! Бух, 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 бух! Значи, само не писмени не може да ме рад. Значи, само не писмени. Политичар, бе, не писмени, не писмени. А бе, јасно ми ја пеја лири или јавка пред на колене пред 300 души. А, и никој не се пожали дека не ме рад. А бе, златна коленешка сака да ми даде. Абе, немаш друго да ти даде, са коледашка. Чекай мало. Ја се разберам со човекот. Не згодно ми направи па, то ти па сеќи. Проба е, види вака друга. Или другарки. What? Whatever. Нисно од телевизија, раритет. Шефот ме прати, снимаме емисија, документарна за правата на LGBT заедницата и на гей популацијата нешто слично како вас. Oh. А вие, како млад политичар, а воедно и гей... Чекава, чека. Јас како што? Не сте гей? Не бре, јас сум многу гей, току тоа првото. А вие како млад политичар? Како бре млад политичар? Што ви е на вас? Вие нешто сте испобркали двајците. Не сум јас политичар. Нити јас, нити газната за кого што работам, чии што е Станов, не сме политичари. Сигурен сте дека вашиот газда не е политичар? Да. На Фейсбук може коментирам. Статус. Што бе? Тебе бркни таму тоа лифчето од шефот ще го дай у другиот джеп, бе! Тебе може ти исправе, че. Улица Ричард 13. Да. Да. Број 434. Уи. Уи. Влез до 3. Да. Да. Спрат до 13. Да, да. Грешка. Стан до 34. Ха! Е, шо? Не, е таа грешката, господине. А ние сме стан број 43. Ла. Кој? А, да. Стан број 43. Стан број 34 е... Одиш тука кога ќе излезеш од кај нас. Значи одиш право по коридорот. Вртиш десно, па пак право. И тука ќе видиш една блиндирена врата пред да има Мерцедес, таму е овој политичаров млад. На 13? Да! Добро бе, да! А е дупло по-голема плата од мене взимаш, бе! А бе, кони те бе работи, бе! Ало! Пула, аз му ти фана, бе! Партиски ме паче, партиски. Касите ме. Па! А шо ти со знање да не си? Со знање! Се знаеш што генералио! Слушай, че ја веб на аудиција за тва презентери.
Утре читам вести бударен термин се уљупче злати. Мора доста веле. Слушај мам. Да да неа време на работа, да не сум за џабе, да не кажи ни дуќи човек. Ale političar tutra će mi biti gosti od dnevnih treba intervju... Političar će mi biti gosti, pola sati, čekaj me namo sada na pauze, sad imam 2 minuta, ja treba će početi. Čekaj mu kažem. Kratko da, kratko. Dečko, a znaš na prodavačka dolu u Dućanot, dve se koja plават. Ja znam zašto. Pa včera go ebev, brati, pa ako sakš ti go namestam. Biti mi biti. Prost čovjek, ja ne možem sam da si na mjestu. Alo? Koji? A to ste vi, gospodice Šedita? Što? Dođete porano? Da, da. Kje se izderani? Kje se vđaši, gospodine? Jawohl! Auf Wiedersehen! Auf Wiedersehen! Прашувам зошто толку гужва? Кај нас во екс е многу помирно. Па може би затоа што сите од екс и од внатрешноста сте нагрнале тука во Париз. Може би затоа е толку гужва. Изгледа дека е така, да. Се надевам дека нема толку да останете овде. Ау, не си много љубезен со гостите на твојот газда. Ама господине, јас тоа не го велам за мене. Јас тоа го велам за вас. Вие не знаете како да се живе овде. Овде, господине, лудница. Постојано некој дојде, постојано некој си оди, постојано некакви промени. Еве, Германија веќе атерира. Зар веќе? Да, сега ми се јави и кажа дека слетала порано. И сега што ќе правим? Е? Господчицата Жаклина веќе одлета. Да? Ама Германија ќе остане 3 дни. Па што пречи ако остане 3 дни? Ти бре, како можеш тоа пречи? Па, ке се сретат, господине, ке дојат до колизија, ке се тоцнат в колизија судар. Чекај малко. Денеска е сабота. Сабота е. Сабота, недела, понеделник. И има време ке се снајде Бернардо тогаш. Нека се снајде што ми е гајле. А, кажи ми, каде можам јас да се сместам? Па каде што сакате, господине? Еве, например, во оваа соба овде. Значи во ова, со срце. Шанс нема да се сместите. Тоа е собата на господар со неговите госпоѓици. Можете во ова, ова е собата ова е за гостинската, а таа е собата со балкончето за... Господар, зашто ме гдавите мене? Сместете се каде што сакате. Да се сместам овде. Каде што сакате, тргвите ги овие кофечите, плечите овде. А, благодарам. Молам. Ама... Немајте да мислите дека јас не сакам да ви ги однесам кофелите. Не се работи тоа, јас сакам, ама не можам. Знаете, господине, кога сум била малечка, мајка ми ме одвела на лекар. И тој лекарот ми рекол, вака госпоѓо, вашиот син не смее да дига тешки работи и не смее да се напрегне. Е, знаете кој бил тој син? Е, јас. И од тогаш јас, господине, не дигам тешки работи и не се напрегне. Е! Ама по друга страна, господине, си велам Мишел, па целиот свет се напрега. Зошто и вие да не сме? Например, еве мојот газда се напрега, леле, тој како се напрега? Се напрега, десо американката, десо французинката, десо германката, се напрега. И си велам, кога веќе и мојот газда се напрега, тогаш нема смисла и јас да не се напрегам. На крајот на криштот, господине, сите ние на крајот ќе умреме, нели? Така е, да. Вие, навистина сте весела природа. Благодарам на господина што ви се допаѓа мојата нарав. Да, сега јас брзо, да. Чекам малко! Чекам малко, каде?
досадна су ми. Мене? Да. А, не, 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 не. А, не? Ајде, ајде, не. Знам јас како кога некој ќе му рече на некој, а особено кога тој некој е некој како мене, тоа значи доста ме гледав. Ама Мишел не е така. Така е, така и немојте да ми се правдате. И мојот господин така наостоп ми прави. Постојано нека да ме експедира. Мишел оди во кујната, Мишел оди тамо, смеси там, Мишел оди Јорд, ја се ме... Постојано нека, видим, глупости ми измислува. А господине, разговорот помеѓу двајца луѓе е единственото нешто од кое што ние, луѓето се разликуваме од животните, господине. Кога не ни разговарале меѓусебно, знаете што би биле? Животни! Така е, би биле животни, точно. Се лажува дека е така, се лажува дека е така, јас тоа сум го... Господине! Молам? А тешко ли е да се биде животно? Па тешко е, многу е тешко да се биде животно, знаете. Откаде знаете? Не знам. Јас никогаш не сум бил живот. Треба да знаете тоа, мора да се знае, господине. Тие работи од тука се осеќаат, вака од тука. Имате ли мраз? Мраз не. Зошто? Не, мраз се премине на доматот. А тоа? Работи ли некој, господине? Да. Не иста работа како и господине? А не. А. Не, јас имам милион други разни работи, што? Жени сте? Не сте. Треба се ожените. Зашто? Како звучи, господи, па староста брго доаѓа, младоста многу брго минува. Па, ако сакате да знаете, имав намен. Па се премисли. Сакам уште малку да се преживеам. Потемите се пред мене. Грешите тука. Зашто грешам, па ни вашиот газда уште не е жена. Господине, мој господине, па вие сакате да си го мерите на песокот со мојот газда. Ви се молам. Па вие не сте свесни на мојот газда колку му е цврст овој карактерот. Па кој вели? Цврст карактер, ви? А да гледам. Гледам ви уште кога дојдовте и кога првпат ве видов, леле си велам овој колку му е цврст карактер, тоа е страшно. Ај, оставете ме на мира. Молам? До гледање. Гледај. Ваше вистинска напас. Догледање. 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 Догледање, бре. Но добро! Добро ли, како? Секако да ќе биде добро. Дошло тука од вратешността, па ќе ми се прави ѓубре провинцијалско. И колку ја мразам оваа сабота. Мислам дека на нели менструација ќе ми дојде во сабота. Не знае дека вие сте тука. Затоа што вие кога сте јавивте, тој веќе беше излезен по работа. Ти кажав ли дека ќе останам три дена? Шо лафиш? Ама ќе биде изненаден и среќен. Го бенат, бенат ми иде вака. Многу иде среќен, многу. Колку е убаво да се вратиш дома. Да. Ми се чини како цел месец да помина, откако не сум го видела мајна Либлинг. Времето бавно ми мине кога сум без него. А нему? Ами... Па види, господице, знаете, кога вие не сте тука, господинот Бернард е некако... Како да кажам, некако е премногу... Може би изврна на колосика. Лааааа, господице Жудита! Од прво погодите! Вие кога не сте тука, господинот Бернард е изфрлен од колосек. Господица, што е тоа изфрлен од колосек? Тоа е што страда кога јас не сум овде. Лале, пак од прва! Булзај! Знаете колку страда? Господице, вие кога не сте тука, господинот е страдалник на векот. Знаеш, Мишел. Што, господице? Кога летам на височина од 19, 20.000 стапки. Тоа високо, господице. Одам до задниот
А зошто толку там? Ги ставам слушалките, слушам музика. Ги гледам из прозорите звездите и месечината. И месечина дека и Бернард ги гледа. И тоа е исто како јас и тој да се гледа да преди кометите и метеорите. Ти не веруваш во тоа? Јас не верувам во тоа. Верувам како не верувам. Верувам, не е луда, романтичен. А дека е луда, луда е за сто. А дали Бернард ги гледа? Кого? Па месечината, звездите, кога јас сум на летање. Да. Нисто како вие. Вие одете само на задниот дел од авионот, а тоа оде дури тука вака. На задниот дел од станот. И тука на задниот дел од джапчето, господи, си вака Галена. Галена, тука ема кометна, тел метеорите, тел месечина. Душа, гледи во другите небесни тела. Само акцентот го удира тука. Комета, метеор, месечина. Госпочице и чуда работа и денски гледа. Денски гледа, зјај, по целата ми тела. Зјај, зјај. А мене замисли, госпочице, ништо не ми кажува за тоа. Ништо. Е, Мишел, за тие работи не се зборува. То се држи в срце. Држи вода, госпожице. Але колку го сакам? Кого? А, да. Секој пат кога се враќам, се повеќе го сакам. А секој пат кога заминувам, чувствувам како срцето ми се кине. Госпожице, але падни ми на груди. Добра, добра работа е, госпожице, што тоа само така се вели, нели? Нај, Мишел! Не се тоа само зборови, тоа е вистина. А лели е така, господице, јас искрено, најискрено ве жалам. Слушај се. Вас. Заборави да купам цигари. Што заборавите? Цигари да купам. Јас ке ви купам? Ти си љубезен, ужа ти. 57? Не, Алборо. Тегни, господице, сте откокнале. Што, Мишел? Што? Луда сум од среќа! Луда си за 20 души, господи! Тој мене ки ми кажувал кој каков карактер има. Слугинка. Гејче мало. Лепник! Опа! А, извинете, простете, господине. Само поведете. А, господине, што барате вие во мојата куќа? Во вашата куќа? Да. А сакате да кажете кај Бернард? Кај Бернард, кај мене тоа е исто. А, јас сум му пријател на Бернард. А така? А, да, другар од гимназијата. Да се представам, Роберт Касте. А, мило ми е, господине. И мене, господице. А вие сте... Жудита. О, Бернард ви разкажувал за мене? Опа, да. Жудита ова, Жудита она. Можете да замислите. А како тоа да сте овде без него? А па тој мораше да излезе по работа. Јас непредвидено се доседив кај него. Си извинувам, господице, тој е Скайлас. Дојдам од екс. Не е можно. Да, да. Па тоа е неверојатно. А зошто? Па и мајка ми живе во екс. Ха, јас во Железничка 22. Банховштрасе. Што рековте? Банховштрасе. Па да, Банхов, тоа е Железничка станица, да. Да, а мајка ми живе во Фриденштрасе. Фриденштрасе. Па? Не знам. Ама, господине, Фриденштрасе е веднаш до Банховштрасе. Прв пат слушам. Господине, Фриденштрасе, една од главните улици во екс. Фриденштрасе, улица на Мирот, како во Париз. Не, не се снаоѓам, не. Господине, таму на аголот каде што стои големиот Шармањ.
Големиот Шармај! Да! Не знам. Шармај, да! Одите вака право по улицата. Да? Ке се вртите десно. Да? И таму наагол. Има еден дебели челав бакал и една голема теска вака. Чекате, чекате. Каков бакал ви се молам? Бакал? Ви изгледа ги сакате шегите без врска. Ма јас не првам шеги без врска. Тако? Ние сите сме родени во екс. Јас, татко ми, дедо ми, прадедо ми. И вие мене ми велите дека не го познавам родниот крај. Па јас сум ја прошетал од половина повеќе Прованса. Прованса? Па да, околината на екс. О, господине, господине. Господице, господице. А јас цело време зборувам за екс Шапел. Па недоразбирање. Недоразбирање, господице, видите, јас за екс во Прованса. Требаше да кажете. Па, тој го сторив, господице. Само не е важно. Не е важно. Важно е дека и двајцата сме од екс. Само не од ист секс, да. Така е, да. Вие би ми биле чудесна земјакиња. А, многу сте љубезен. Па само сум искрен, господице. Можете да ме викате Жудита, бидејќи сте пријател на Бернард. А вие мене, Роберт. Добро. И како што ви реков Жудита, Бернард ми понуди гостопринство на неколку дена, додека да се знае. Се надевам, нема да ви пречам. Не, воопшто. Баш ме радува што Бернард има пријател во куќела. Инаку, секогаш се жали дека е осамен. А, само, господине. Молам. Ке ве замолам. А, немој да го кажувате на Бернард дека ве бакне. А, па тоа за жал беше грешка. Да, грешка, но сепак бакнеш. Не би сакала Бернард. Бидете спокојни. И да не беше грешка, не би му кажал. Многу сте љубезен. Да. Вистински джентлмен. Да, ова, како да ви кажам, моето молчење и мојата дискреција може би заслужува мала награда, што мислите? Мала награда? Уште еден пат. Мола! За да се скри оној првиот и да се зачува во спомен. Право да ви кажам, ми беше мошне пријатно. Да, затоа што не го очекувавте. Точно и како да ви кажам, не го искористи случајот во целост. Затоа ако сакате да го повторите, само уште еднаш. Да го повторам! Но тоа би било ужасно! Совеста ме гриза цел живот! Ајде да не претеруваме сега. Па што е лошо во еден бакнеш? Ама вие, знаете ли колко е лошо чувството на совеста ти, во кој се работи за добро и зло, не се? Зло? А нема ништо лошо и зло во еден бакнеш. Прочем, Жудита, секоја свршеница го бакнува недобриот пријател на својот свршеник. Да, но не пуста. Мислите? Сигурна сум. Ама видете, во Америка меѓутоа... Ама јас сум германка! Ако нема врска? Тајна во Германија, свршеницата, го бакнува пријателот на својот свршеник во образ, за да се види. Е, па има исклучителни случаи кога не мора баш се да се види. Добро, зашто толку навалувате? Затоа. Затоа што направивте пријатна грешка. Затоа што сте една прекрасна девојка. И затоа што двајцата сме од екс. Да, но не од ист. Ама екс е секогаш екс. Нава се сега да се одлучите на тој еден единствен бакнеш. Но тоа би било веќе втор. Добро, еве првиот ќе го чкртнеме, не го важи. Жудита, ајде еден бакнеш за добре дојде. Ама не бегај сега. Вие французите сте ужасни! А вие? Вие сте една многу убава германка. Тоа го знам, ама јас му припагам на Бернард. Да, вие му припагате на Бернард, да. Да сме во Америка, Жудита. Ние веќе одамна ке се бакнефе. Нема што, американките ги разбираат тие работи. Не се како вас цици за еден бакнеш. Не сум циција. Циција си. Не сум. Жудита е циција. Не сум. Германска циција. Жудита е циција, Жудита е циција. Ете, и ние германките ги разбираме тие работи. Точно ги разбирате и тоа многу ги разбирате. А сега одам по својата соба да си го причекам мојот Бернард. Чекајте, Жудита, за ќе ме напуштите. А, не, не ме напуштам, само ве оставам. Инаку пак ќе почнете американките, вака, американките, нака. А Жудита, чекайте да ви објаснам, е, Жудита. Е.
Če te načekam ja s tebe, ne se sedi. Če te načekam. Bega, bre! Bega, kako se! Mišel, što se... Majki, tako si ja bača za gas! Ima jedan sabro. Секогаш ме фаќа загас. Заборите ми кажам, Германија дојди. А, ја видов. Во собата е? Да. Тогаш може да ги одписам цигани. Да, да. А, Мишел, дајте ги, јас ќе ги дадам цигани. Господинот и госпожицата се запознале? Да, се запознавме. Значи, вие можете да ги дадете цигарите? Да, вече ви реков. Само вие одете. Јас мислам дека имаш што да работите. Ја ништо да? Немам што да работам сега, ништо. Ништо, така, баш ништо немам што да работам. Ама сепак одете. Господине, сакам си одам. Зато што овде нема што да работам. Ама немам ли таму што да работам? Тогаш одете таму. Што чекате? Значи, на господинот премногу му притребало јас да си одам, така? Зато што овде нема што да. Немам ли таму што да работам? Ви реков, одете таму, што чекате? А? Ништо не чека. Ајде, побрзо. Сега? Цигарите кои што ми ги купи Мишел. А, да, да, купи. Видете, жутите, ова се многу добри цигари, да? Видете сега. Ама не, доставете, чекайте, доставете. Чекайте, жутите, да ги ова... О, не, жутите. Ама жутите, чекайте. Ама жутите, да ми објаснам, жутите. Ева сум пак. Е, Бернард, морам да ти кажам нешто. Ева ме и мене пак. Вие? Да. Што да ми кажеш? Јас, ова, јас и ви. Сите сме тука, сите сме тука, тука, сите. Добро ли ви е? Добро ми е, добро. Епа тогаш да ви се похвалам. Ајде! Преместена сум на супер каравела. Браво! На должна стапувам дури утре. Линијата официално се отвора и јас прва ќе летам. А, така! Тоа е чест, не ли? Да, чест, глобно! Линија, затвај се! Врати! Гледам дека се врати. А што ти е те? Ништо не ми е, ништо. Како ништо изгледаш за препаст? Не. Зар не ви е мило што пак не гледате? Е, како не ми е мило? Мило ми е. Знаете, ќе можеме да бидеме цела вечер заедно. А јас? Цела ноќ со мојот љубен Бернард. Е, тоа не знам. Зошто? Е, па баш сега му кажував како би било убаво ноќта да се помине во Сен-Жермен. Е, тоа е одлична идеја. Совршена идеја. Зошто во Сен-Жермен? Абе, ако се кучи се на чист воздух, може слободно да се диша. Таму би се чувствувале како да сте во некој парк во Берлин, Германија. Ама, господине, зар да ме оставим? Не грижете се за мен. Ама јас сум стар самец, навикнат сум, да. Исто како оној Лудвиг ван Бетовен од Германија. Ода на радоста. Ода на радоста е... Дај, рај, рај, рај... Срекни да сте милиони, јас ми плаќам пакја. Дружба, брат, сум во прво. Гордост има се кој што, тој пак тој што го нема, нема живот, нема здив. Ода на радоста! Да. Ето мен, Германија, одете побрзо да ви се исплати повеќе. Да. Веднаш ќе одиме, веднаш по вечерата, околу 11. Не! Морате веднаш да одите. Зошто веднаш не брзам? Види, сакам да кажам, ноќ, гледај напред. Ноќ, па дрвја, па сенки, гледај напред. Звезди, па тоа е идило. Тоа е исто како да се наоѓате на Октоберфест Мюнхен, Германија. Одете, бе луѓе, одете, тоа е многу убаво. Ама, господине,
Јас повеќе сакам да останам дома. Знаете, толку ретко сум овде, што на вистите сакам да искористам оваа можност и цела вечер да се видам со мојот љубен Бернард. И имаш право, ама што се однесува до вечерата, а ноќта треба да се помине надвор од градот и затоа ќе одиме некаде околу 11. Не! Морате веднаш да одите! Лала, лала госпожице, твоја господ да чува. Госпожице. А, господине. Дух! Дух! Бледа сте како дух! Госпожице, бледа, бледа господ да чува твоја, бледа како дух! Зари јас? Да, ми е дух! Лала. Ма не е тоа ништо, господине, да. Само малку шминка. Дух, бледа. Чека! Стой! Не е потребно. Слабо сте били осветлена. Одлично! Исто како од насловна страна сте. Ама сепак малку пудра. Не, не, не. Не одете таму. Секе расипите. Одлично изгледате така. Девојка од насловна страна. Много сте златен. Да. Е, стари, баш си добар другар. Да, да. А, како оној... Айнц мајн Румениге од Германија. Румениге Германија. Исто тако друга. Германија, да. Драги мои, да. Вие искате да не знаете дека секоја жена пред вечера треба да се дотера, да се нашминка. Да, може би некоја таму друга жена. Вие не. Вие, госпожице, изгледате идеално. Сензационално. Сексуално и така натаму идеално гледа шопран јас. Види, види! Па тоа се веќе опасни изјави од вас. Стари, смири си ги малку хормоните. Тоа ќе тези. Не, бебе, Бернард, сакам да кажам дека твојата жена, односно Жаклина, дека одлично изгледа. Иста е како Лили Марлен Германија. Да, и дека веднаш треба да појдете во Сен Жермен. Да, да, веднаш, а веднаш по вечера, околу 11. Не! Не смеете да губите ни час. Една минута за доцнување може да биде фатална. Фатална? Да, за здравјето, за белите дробови. И потоа нема да ме примат ни во клиника Шварцло од Германија. Ама на крајот уште ќе помислам дека би ви пречел ако преноќа молка. Ама, ајде што ви паѓа наум, господи, како така? Ама што ти паѓа наум? Па зборува за твое добро. И за твое исто така, да станеш. Гледај, тоа е уведен дека ќе ни годи една ноќ надвор од град. Па замисли да се спиеме покрај отворен прозорец. Па мирис на липи, на диви костени. На... Боже, боже, колку е убаво тоа! Да, ете, гледаш, и затоа ќе одиме некаде околу 11. Не! Не смеете да губите ни час! Баш се гледа дека доаѓаш од југот, стари, па се зголемуваш! Најпосле, што ме засега, бе, правете што сакате? Јас ке одам да се сашмите. Оди! Чек, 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 чек! Могаш изгледате вака? Не е потребно. Ама добро, ако сака да се нашминка, остави, нека се нашминка, не и противречи. Бернард, доста веќе ме мачиш! Би требало да ме разбереш. А што да те разберам? Кога дојдов, ти ме праша, како си стари? Баш ме е мило што те гледам, така ли? Да, и на вистина се радувам што дојде. И уште тогаш ми додаде. За да се чувствуваш како дома, ти отстапувам оваа соба. За нашата соба? Јас тоа го реков. Па да, ми рече затоа што е најубава и ти отстапувам својата соба, смести се овде по планет. Не, јас тебе ти реков. Бернард, зар јас лажам? Не велам дека лажеш, ама нешто си помешал, си побркал. И уште ми додаде. Затоа што Жаклина не е овде, затоа што му оваа соба е најубава, ти отстапувам да се сместиш. Не се сеќам. Па тоа ги си заборав. Добро, може би сум заборавил, може би сум побркал, не е важно. Важно, Жаклина сега се врати, врати ни ја нашата соба. Не, а врача ми за жива глава. Ич, не сте љубезен. Па токму почнав да се сместувам, госпоѓице. Најпосле огледало има и во другите соби. Добро, бидејќи преминувате на таков тон. Абе, баш имаш чудни пријатели. Што ти е тебе? Си збудал? Болен ли си? Што ти е?
А Жудита? Твоята германка може ми ја заборавил? Не, не сум ја заборавил, но таа доаѓа дури вечер во 11. Е, тоа ти мислиш дека доаѓа во 11? Ама сети се, се јави, телефонира за да го најави своето задоцнување. Да, ама кога излеговме, таа се јави повторно, рече дека стигнува порано. Добро, кога? Како бе кога? Како кога? Та овде. А, овде. Овде, овде, а? Та пушно? Та е овде! Лале, та е овде! Лале, та е овде! Та е овде! Па можеш и порано да ми кажеш, баш си некој кретен! Кретен? А како? 10 минути го убедувам господинот да оди надвор на вечер. Не, тој сака да штеди, сака да вечера овде. Не може ни да сонувам дека вакво нешто може да ми се случи. Јас се мачам, комбинирам, за да не те откријам. Наместо благодарам господинот ме навредува. Ама не те навредувам. Вас сум вече се јадам. Слушай, си одам. Ке појдам в хотел, а ти сложи се како што знаеш, затоа што добро си замисли. Не, Роберт, сега не е време да се нервирам. Те молам, не се нервирам, не се нервирам. Јас не се нервирам, јас сум многу спокоен. Подобро би се рекло дека ти си возбуден, а имаш и причини. Забавувај се добро. Роберт, те молам, не оставај ме. Нема да се излечеш како некој никаквец. Јас никаквец! Не велам дека си никаквец. Роберт, слушай, Роберт, ти се извинувам. Молам? Ти се извинувам. А? Ти се извинувам. Заврти нула, не слушам. Роберт, ти се извинувам. Искрено, ти се извинувам, те молам, не оставај ме. Добро, остави. Ти благодарам многу. Слушай, вакво нешто првпат ми се случи. Никогаш до сега вака не се погодил. Двете го дојдат овде во исто време. Никогаш до сега... Че те фукна мене! Добро. Диш. Сега јас ќе измислам нешто. Хајде. Така, диш. Со Жаклина. Жаклина? Пред да влезе Жудита. Јас ќе ја кажам на Жудита дека си се задржал по работа, таа ќе одлета и се ќе биде во ред. Па тоа е одлично! Одлично, да. Значи, ти среди Жудита, јас Жаклина ќе ја однесам во Сен Жермен, наутро таа ќе одлета и се ќе биде во ред. Слушай, ово е пат на вистина да одлета, затоа што германката останува цели 3 дена. Госпожице... Како да го слушна гласот на Бернард! А, Бернард? А, еве! Лили! Но, јас колку сум среќен! Бернард! Дај да се... Мора нешто да ти кажа. Што? Дојди. Седи. Слушай. Јас морам пак да одам. Да, навистина, морам да одам. Ето баш и јас ќе дојдам. Тоа не е можно, госпожице, не? Вие оставете ме на мира, ве молам. Јас? Вие сте се запознале? Да, се запознале. Али, и... Ти ќе се дојдам. Знаете како, госпожице, работа? Оставете ме на мира! Ама, зошто? Може тоа и да остане, не ми пречи? Не пречи! Ама, јас треба да одам, а не тој, да, нека остане. Морам, Лили, морам да одам. Господине! Ви изгледате госпожица на Жудита, а? Да, не съм много възможен. Ке вечерате ли? А, не, аз морам да одам, но госпожицата ќе вечера со мојот пријател. Зарвете ме! Ама јас ќе се вратам веднаш. Веднаш се вратам. Ето го ши јас нема да вечера. Ке одам? Ти си изкушија, ке легна и ке вече.
Baš. Ama, hajde, Senga, hajde, prima da ludam, hajde. Ti znaš što? Ja ostavam tri dena. To je udoba novost, a? Što to je, hajde, znači? Pa je dela može da sreće. To je naš prijatelj, sočustvuva. I ja sočustvuvam. Znam. Ne, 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 prvo se vraća, prvo će se vratiti. Bebo, pravo, trebaše malo pudra. Mišel! Zvani podvaro i zato na valu, da, i ajde. Čekaj, čekaj, Bernard, zar ne trebaše da se najdeš u nekoj luge? To možeš da go odložiš, ne? Da, to može da se odloži, he, da je samo to. Ajde, odete u toj Saint-Germain, ajde. Ajde, Sheri, ajde, dovodim, ajde. Dobro, no ki se vrati me vidneš po večer. Dobro, ki vidi me, ajde. Da, gospodine! Sakate li vi je sonos? Ne, ja se sepak je ostanam, su Mišel kartike igram. Da, eto, jas. To, stanč, da. Da, moj je dočanko! Moj te nervi! Kako ti? Spire su! Čekaj da vidiš kako je. Šta se slučiva? Boli glava. Tebe te boli glava. Uuu, glava te. Le, glava te. Ja se joj, ćete dobro za mene bajan, Faspirin. Gospodjice, ako ću me ćete zemiti za mene, mogu sakam koga šuška. Ne, nema potreba, gotovo mi pominu, Eve, mi pominu. Ama da, nema potreba, nije me. Gospođice, zašto mu se protivite? Što sakate ušte? Ma ja stojila da kažem nekak je ovom da se tušira. Ajde, odete, tuširajte, sad što čekate veke. A ti ne izleguvaš? A ja sam, izlezen su.
Uf, oni... Uf, tresni je mi ti. Gospodine, izgleda i vam ne bi dobro, a? Taka nešto, glava te pritisu. A meni je spojite nešto testo to koleno. Ne vrtike se nema vreme to. A izgleda i ima nekoja strašna lunja. Što mi ima lunja? Ja nikada ne odam. Ne! Ama da mi jebam, ujete da mi jebam! Ама каква луња, што ти е? Нема да има, ај да има луња! Па ти знаеш што значи луња во природа? Хардкор романтик! Замисли, Шерин, јас и ти седнати, а почнува луња во природа. И ветер, дошт, луња, громови, зрао, па далеко води паѓа, трансформатори пукаат, па тоа искри, па пожар, па тоа се тоа е... А јас те сакам. А? Ге? Ајде да одиме и да ги оставиме овие сладникави сиштества. Ајде да одиме. Чао! Повидување! Само нешто со Роберт да му кажам и шо... Уреди за спијање во Сен-Жермен, враќање никако тука! Погоро би умрело колку да се вратам овде. Ајде! Пријатна вечера! Фала! Кога излизаш од дити, кога рече много ми е жешка, си реков ке рече бисменката. Мишел, што е тоа бисменката? Тоа е она по кое што мојот господин полуде. Вангина. Господине, јас искрено морам да ви се извинам затоа што ви реков дека немате доволно цврст карактер. Вие имате многу цврст карактер и затоа на здраво вам. На здравје. Да. Ало? Молам? Телеграм. Од кого? Од господица Жанета Хокинс. Ке го примам. Поради луѓа, стоп, над Атлантикот, стоп, се враќам во Париз, стоп. И, молам, има и ПС, што е ПС-о? Ти стопче си стоп. Да, господине, цел го примив. Господине, слушате ли? Слушам. Господине, пиите оти кини себе мамето.